Обшта болница Кочани денеска обезбеди уште едно возило за потребите на болницата. Ова е трето возило и со тоа се комплетираше возниот парк на Обшта болница, со што пациентите ќе добијат поквалитетни и побрзи услуги. Возилото е обезбедено со средства од буџетот на болницата и како што најави директорот Дијана Постолов, на секој 2,5 години ќе се набавува ново возило за побрз транспорт на пациенти. Последните 2,5 години ова е трето ново возило што влегува во возниот парк на Обшта болница Кочани. Измеѓу имаме и едно користено возило од општина Кочани на донација, така да со овие нови возила и претходните возила, значи возниот парк не е комплетиран. Имаме сигурни возила, брзи, без никакви понатамошни издатоци за дефекти, че сигурноста на транспортот на пациенти е значително подобрена. Од економски аспект имаме големи заштеди, значи ова возила околу 50% е обезбедено од внатрешна заштеда на сервиси од тековната година, иначе комплетно финансирано од буџетот на Обшта болница Кочани. Значи рачуваме на секој 2 до 2,5 години да се набавува по едно ново возило, така да издатоците во делот на сервиси и поправки да бидат минимални. Во Обшта болница Кочани во текот на овие 2 години се зголеми бројката и на вработени лекари специјалисти, изјави директорот Апостолов и додаде. Последните 2,5 години во Обшта болница има вработено вкупно 24 луѓе на неопределено време, од кои се 6 доктори на медицина, дел готови специјалисти и четворица лекари им испратена специјализација, останати се средно медицински кадар, значи од делот на сестри, акушерки, она што има потреба од Обшта болница Кочани. Недостасуваат лекари, значи рачунаме вработување на хирушкото одделение, на гинекологија, на педиатрија уште едно вработување, така да во иднина ќе настојуваме покрај овие што се испратени лекари на специјализација да упатиме дополнителен број најмалку уште 5-6 лекари во наредната година и 2015 на специализација од овие области. Со овие унапредувања целосно се подобруваат условите на пациентите од Кочанскиот регион за користење на услугите во Обшта болница Кочани.